Отворен за дијалог со цинизам и хумор, често и на своја сметка, но секогаш расположен за медиуми. Последната изјава ја даде за Еден ТВ на прославата на годишнината на ВМРО-ДПМНЕ пред еден месец. Се пошегува во негов стил. Господине Георгиевски, можете изјава да ни дадете или? Не, не, ме боли ногата. Ајде. Ова е Љубиша Георгиевски, но Љубиша Георгиевски е и ова. Мислам дека основната дилема која ќе ја одлучи судбината на цела планета е таа. Треба да се совпадне, тоа се Божји работи, треба да се совпаднат на три, четири, пет или девет големи луѓе, со големи срца и со големи умови, и светот одненаш ќе блесне како стихот на Рацин, силно светнал ден. Ќе недостасува и на уметничката и на политичката сцена, бидејќи во уметноста го внесе сиот свој интелектуален и творечки потенцијал, во политиката, страста и полемичноста. Како член на ВМРО-ДПМНЕ во собраниското столче седна во 2006 година. Две години беше собраниски спикер. Знаеше и да ги налути народните избраници, но и да ги насмее, бидејќи никогаш не му недостасуваше младешки дух. Беше и претседателски кандидат во 1994 година, амбасадор кај нашите соседи, Бугарија и Србија, но и театарски режисер, кој има поставено над 160 постановки во поранешна Југославија, Бугарија, Романија, Америка. Има објавено десетина книги. Режисер е и на филмовите „Под исто небо“, „Планината на гневот“, „Републиката во пламен“ и „Цената на градот“. Меѓу последните негови претставки се „Аферата Елсинор“ во Македонскиот народен театар и „Кристофор Колумбо“ во Драмскиот театар.